Иранскиот председател Хасан Рохани ја повика армијата да даде детално објаснување како се случило погрешка да гурнат украинскиот патнички авион. По три денови негирање и се погласните сомнежи од западните држави, Техеран конечно призна дека авионот бил урнат од страна на противвоздушната одбрана, која погрешно го обележала како закана. Велика Британија, Франција и Германија како одговор го активираа механизмот за пробивање на условите од иранскиот нуклеарен договор, што го натера Рохани да упати закани и кон нив. Денеска во опасност е американскиот војник. Утре може би европскиот војник ќе биде во опасност. Да ја коригираме безбедноста, не сакаме несигурноста да завладее со светот. Сакаме да го напуштите регионот, но не со војна. Сакаме да го напуштите мудро, тоа е за ваше добро. Протестите ширум Иран по откривањето на вистинската судбина на украинскиот авион продолжуваат, а министерот за надворешни работи Џавад Зариф посочи дека тоа е доказ за отвореноста на иранското општество, каде луѓето го искажуваат своето незадоволство затоа што биле лажени од властите. Тој исто така ја пофали армијата за покажаната храброст во преземањето на одговорноста. Секако, ако разгледувате слични ситуации, може да се каже дека беше откриено дури и прерано, затоа што имаше инциденти каде 2 години, 10 години поменува без никој да преземе одговорност. Затоа нашите вооружени сили беа доволно храбри рано да ја преземат одговорноста. Но командантот на воздушните сили на револуционерната гарда, под чија команда се и противвоздушната одбрана која гурна авионот, тврди дека вистинскиот виновник за грешката се САД. Ова беше нешто што непријателот ни го наметна нам. Ова е негова вина. Кога сте во војна и двете страни претрпуваат удари, ние бевме подготвени да зададеме удар и да претрпиме еден како одговор. Денеска се појави ново видео објавено од New York Times на кое се гледа како две ракети во интервал од 30 секунди се истрелуваат и го погодуваат авионот. Веднаш по првиот удар украинскиот Боинг врти во обид да се врати на меѓународниот аеродром во Техеран, но по неколку минути експлодира. New York Times тврди дека автентичноста на видеото во кое за прв пат се гледа директниот удар од двете ракети, откако претходно се веруваше дека бил погоден само од една, е потврдена.